Претседателот на владата Зоран Заев денеска одржа пресконференција на која што ги презентираше проектите и програмите од владината Акција 21 за европски стандарди дома за 2021 година. Тој потенцираше дека во Акција 21 се вклучени 10 приоритети, каде што број 1 на листата е прочистување на правосудството. Се очекува да започне и ЕУ мониторингот на судските случаи од висок профил. Околу 50 предмети годишно, во кои ќе учествуваат стручни лица од странство и домашни експерти ангажирани од Европската Унија и ОПСЕ. Вториот приоритет на листата е борбата против корупција преку воспоставување јасни механизми за интензивна соработка меѓу сите надлежни чинители. Заев изјави дека имаме уплата за 833.000 вакцини за популација од околу 400.000 граѓани за вакцина и ревакцинација во рамки на КОВАКС системот. Согласно планот за дистрибуција, вакцините се очекуваат во првите месеци од наредната година. Покрај овој механизам, започнуваме преговори и за директна набавка од компаниите кои ги произведуваат вакцините. Предвиден и трет механизам преку Европската Унија, која е во постапка за набавка на 200 милиони вакцини за земјите членки и за уште дополнителни 100 милиони дози за земјите од Европа надвор од Унијата. Ние аплициравме за дополнителни 800.000 дози од овие 100 милиони. Се подготвуваме и набавуваме фрижидери за секој тип вакцини и за сите температури. Ова е така бидејќи ќе има повеќе достапни вакцини кои сигурно ќе ги користиме, а се складираат на различни температури. Заев апелираше до граѓаните престојните празници да ги одбележат одговорно во кругот на семејствата со цел грижа на здравјето на најблиските.